I dodeka policija da i ponatamo traga po braketa u Sini za da gi uopsi okrigjanec od Spirko Topalovski koji pred 5 dana tvrdeše da je nasilno pritepan so pištol po glavata od sovjetnikot na Duji Nifi u Sini, sega ja menuva izjavata i vili pištol ne videl, se bilo izvadeno od kontekst. Ja, Spirko Topalovski, sega vo dobra zdravstvena sostojba, sakam da gi demantiram napisite koji denovivi izlegova vo javnosta, надвор од контекст и надвор од се што се случи критичниот ден. Од еден немил настани расправија која произлезе од политички причини, односно од структури за мене непознати, со цел да се дискредитира неговото име и да се наруши нашето пријателство, се направи цел филм. Додека јас и Нефи разговаравме, добив удар од задната страна и од стресот што го добив особено поради тоа што мојот син беше присутен, добив погрешен впечаток за се. Да бидам искрен, оружје не видов, но во целата паника што настана се стекнав со таков впечаток како да има пиштола, всушност немаше. Сакам да потенцирам дека се работи за едно недоразбирање кое е надминато. Нефи бил и ќе биде мој пријател, пишува Спирко Топаловски. Ваквата изјава на Топаловски се совпаѓа со тврденијата на усиниот седата дека не носел пиштол и дека паднале само неколку шлаканици, но не и со снимките од надзорните камери на хотелот, поради кои полицијата поднесе кривична пријава до советникот за насилство, неовластена употреба на оружје и распрскувачки материјали. Првичните тврдења на Топаловски беа дека усини го нападнал со пиштол по главата, а истиот пиштол го вперил и кон неговиот 14 годишен син. Сепак Усиини и неговиот брат се товарат само за дело насилство, а судот одреди мерка притвор од 8 дена, на барање на обвинителството која во четвртокот отвори предмет за овој случај. Но од Усиини веќе 5-ти ден нема ниту трага, ниту глас. Од МВР информираат дека се уште не е распишана потерница, оти судот не издал таква наредба, но е отворен локален распис и браќата Усиини се бараат интензивно. А кога ќе се пронајдат, ќе бидат приведени, велат од полицијата. Инаку ова не е првиот и единствен инцидент во кој главен актер е советникот Нефи Усиини. Лани против него обвинителството отвори предмет за напад врз инспектор кој бил спречен да изврши увид на градбата кај Чинарот, а потоа беше пријавен и во полиција дека го претепал и советникот Джелал Мена и професорот Илјас Илјази. До сега за ниту еден од овие случаи нема правна разрешница.